Уставниот суд го промени дневниот ред за утрешната седница. Како единствена точка ја стави иницијативата за оценување на уставноста и законитоста на одлуката за распуштање на собранието, потврди генералниот секретар на Уставниот суд Оливера Филипова. Неофицијално, итноста на прашањето била причина за промена на агендата за работа на уставните судии. Иницијативата во петокот до Уставен ја поднесе пратеникот на ДУИ Тала Џафери. Тој најави дека преку неа ќе се бара решение за излез од кризата. Џафери денеска не сакаше да коментира по што се разликува иницијативата на ДУИ во однос на она која на 18 февруари беше отфрлена од истиот суд, а беше поднесена од Павле Трајанов. Тогаш Уставниот суд се прогласи за ненадлежен да одлучува по неа. Универзитетскиот професор Байрам Положани дециден, само преку свикување на собранието може да се дојде до излез од политичката криза, без да се обременуваат другите институции. Во ваква положба може да се свика, да се преоцени одлуката за закажување на изборите, за да не се доведат другите институции во положба да уште во повлошени уставни моменти донесуваат одлуки. Како што велите сега, да не се доведе во Уставниот суд да оценува една одлука. Во вакви околности не ме чуди, вели Положани, Уставниот суд да действува сомнително. Тој истакна дека од ВМРО ДПМН и ДУИ може да се очекуваат секакви сценарија. Притоа не отфрлајќи ја можноста дека зад иницијативата на ДУИ да стои договор меѓу двете партии кои се уште на власт. Помогна да се господинот Ивановски биде избран за председател. Тоа беше првото сценарио. Други сценарија беа кога се одеше на овие условни одлуки за распуштање на собранието, значи непримерено. И пак ДУИ и ВМРО најдоја, значи, политичка согласност да го определат датумот за 5 јуни. И ако беше информацијата од ДИК половична. Неофицијално предметот за оценка на уставноста за распуштање на парламентот го добил уставниот судија Исмаил Дарлишта. Во таква ситуација анализираат познавачите на состојбите. Треба да се види како ќе се позиционира судијата во однос на иницијативата. На седницата ќе се разгледува само иницијативата на ДУИ, потврдија од уставниот суд. Одлуката за аболиција воопшто не е ставена на дневен ред.